Селото Брачино лежи во поднежето на планина Баба во општина Ресен. Карактеристично за овој крај е одлудувањето на јавук, а луѓето од ова живеат. Но постои проблем. Тоа е проблемот со скапаното јавук. Проблемот со таков отпад има и дедо Томо, жител на Брајчино. Тој годишно произведува скоро 30 тони јавулка, но скапаната ја фрла во планинската река која се влева во Преспанското езеро. Тоа оде све покрај река. Тоа е опасна ствар. То киселина има, то ние да фрлиме околу река и ово и оно. Али каде? Стари луѓе кај да носе то? Со фрлањето на јаболката во реката, која влегува во Преспанското езеро, доаѓа до процес на губење на кислород во водата и доаѓа до помор на рибите. За да се реши овој проблем, Општина Ресен има проект за изработка на погон за преработка на скапано јаболко. Предвидено е значи изградба на една мрежа од собирни станици со метални контейнери во кои очекуваме самите фармери, јаблокопроизводители да го носат отпадното јаболко, бидејќи на тој начин се решава нивниот, го решаваат собствениот проблем без дополнителни трошоци. Со преработка на јаболкото, Општина Ресен ќе произведува компост, што представува еден вид на хумус, кој се прави од скапаната јаболка и ќе се продава на земеделците. Ова ќе биде првата фабрика во Македонија за производство на собствено органско ѓубриво. Дел од тој компост би се продавал во малопродажната мрежа за намени како што се градинарство, хоби и слично, со многу висок квалитет и по многу висока цена, а најголемиот дел или преку 70-80% од самиот компост по прифатлива цена би се продавал и се нудел на локалните фармери. Предвидена е цена од негде околу 25 до 30 евра по тон компост. Со овој проект Општина Ресен се надева дека ќе го надмине проблемот со отпадот од јаболката и воедно ќе го представи Преспанското езеро како вистинска туристичка атракција. Се додека овој проект не се реализира, дедо Томо и неговите соселани свесно ќе му штетат на Преспанското езеро.